Нашиот став како ВМРО-ДПМН е дека законот за учебници и друг наставен материјал на нетранспарентен начин е сработен од страна на владата и министерката Царовска. Овој закон, доколку сакаат да биде пошироко прифатен, треба да биде закон за кој што ќе има јавна дебата, од кој што владата бега. И ние гледаме две страни. Едната страна е министерката Царовска, која што промовира ароганција во овој предлог закон, а другата страна се родителите и учениците кои што предлагаат аргументи. И сакаме да порачаме дека е време во законските решенија кои што се однесуваат на учениците да им се даде можност на родителите да ги изложат своите аргументи и истите да бидат вградени во законот. Не може ароганцијата на министерката да биде поважна од аргументите на родителите. Се надеваме дека аргументите на родителите ќе бидат сослушани и на крајот дека тие ќе бидат вградени во било кое едно законско решение што се однесува на сите ученици.